Другар началник е екипата Бонца е спремна за отварање на проедни бакнежи и преградки 2019. Лева патика, галеби, жилки, индијанци. Десетина групи извидници од цела Македонија рапортираа пред старешината на првиот скопски извиднички одред. Над преварот на екохероите, вклучени во традиционалната акција Пролетни бакнежи и преградки, почна. Наместо слободно? Секој тим со своја задача, во трка со времето. Во градскиот парк во Скопје вриеше како во кошница. Девето оделенката Верица Тодоровска од Охрид е 5 години членка на извидничката група Галеби. Незиниот тим е подготвен за задачата. Малите членови, т.е. развигорците, ги бараат контролните точки, па решаваат задачи поврзани со екологија и светопа, и учат нешто што им треба за наш школу. Растрчани и весели лица брзаат навреме да ги завршат задачите. Кичевскиот извиднички одред индијанци стигна на предвиденото место. Групата за кратко време успеа да се справи со предизвикот и да ги пронајде скриените лименки. Ние денеска во ова вежба собиравме лименки во време на 5 минути и требаше да ги направиме во кула. Јас научив дека треба да се помогне природата. Секоја активност е под будното око на контролорите на тимовите. Сите реквизити во надпреварот се одре употребен отпад. На овој начин учениците осознаваат како потрошените производи од домаќинствата може повторно да се употребат. Неколку чекори подалеку, друга група има нов предизвик. Многу научивме во тоа дека не треба да се фрлат отпадоците и да препознаваме каде треба да ги ставаме тие отпадоци. Зоран Шилковски првпат во извидници се приклучил пред 20 години. Вели дека извидништвото му е во крвта од средношколските денови. За него тоа не е само дружба, туку начин на живење. Сите оние извидници кои што сме ги запознали из годините се уште се дружиме, сме во контакт од цела Македонија. Сме имали секако можност да прошетаме надвор и да запознаеме извидници од целиот свет. Неколку часа преку игра и забава, екотимовите составени од извидници од 7 до 13 години испратија порака за потребата од селектирање и рециклирање на отпадот. Да не ја загадуваме и да не го фрламе отпадот во неа. Традиционалната извидничка акција Пролетни бакнежи преградки 2019 на тема екохерои беше организирана од првиот скопски извиднички одред. Целта на ваквите акции е младите да ја запознаат природата, но во исто време да ја чуваат и почитуваат. Уште како сама предзадача пред да дојдат извидниците во паркот, требаше да соберат 20 пластични шишиња и минимум 10 лименки и тоа да ги соберат додека доаѓаат навака. Многу не е важно да почне да се селектира отпадот. Извидничката акција беше реализирана со поддршка на кампањата за подобра животна средина «Не игнорирај, реагирај», која ја реализира Институтот за комуникациски студии, а е финансирана од Британската амбасада во Скопје.